Општина Струмица продолжува со реконструкција на детските и спортските игралишта и паркови во населените места. Градоначалникот Костадин Костадинов денеска изврши увид во градежните зафати во населеното место Сачево, каде е уреден паркот со поставување клупи и се чисти главниот одводен канал. Како што најавивме пред некој ден дека започнуваме со еден проект со кој што опфаќаме повеќе населени места, како што е Просеникова, како што е Градско Балдовци, како што е Сачево, Куклиш, Велјуса, во однос на уредување на зелените површини во населените места. Факт е дека богатството на Струмица се сите населени места во Струмица и гледаме да рамномерно ги развиваме, согласно потребите и приоритетите кои што доаѓаат изворно од граѓаните на граѓански собори, на форуми на заедниците, со секојдневните средби во рамки на општината. Денеска сме во Сачево, поминавме во селскиот парк да го видиме во однос на превземените активности, замена на клупи, освежување на самиот парк. Сега сме на селскиот канал, кој што беше обраснат со многу трева и беше небезбеден за жителите на населено место Сачево. Гледаме дека истиот се чисти, се расчистува. Уште една дополнително поголема површина, од некои 2,5 до 3 илјади метри квадратни, која што ќе биде уредена. И овде упатуваме една благодарност до младите жители на Сачево, кои што ја прифатија иницијативата да заеднички со Општина Струмица засадиме дрвца и да го разелениме и овој убав простор во населено место Сачево. Со таквата грижа кон сите населени места продолжуваме и во иднина со најразлични активности. Во рамки на овој проект сега опфаќаме нормално зелените површини, чистење на каналите и на канавките. Потоа имаме уште еден проект кој се однесува на спортските игралишта, таму каде што ги има. Домовите на култура веќе ги реализираме, Куклиш веќе во фаза на распишување втората јавна набавка за втора фаза за Дом на културата во Куклиш, со што навистина потврдуваме и ставаме печат за грижата на општината, на советниците кон нивните населени места. Градоначалникот Костадинов најави уште еден проект кој се однесува на спортските игралишта таму каде што ги има и за домовите на културата кои веќе се реконструираат, како што е во селото Куклиш, каде веќе е во фаза на распишување на втората јавна набавка за продолжување на реконструкцијата на овој објект.